очигледно дека и вие и предлагачката заедно со вашето раководство, со вашиот лидер не сте ја проследиле посетата на еврокомесарката за проширување Марта Кос во Скопје пред 7 дена, кога покрај тоа што кажа дека треба да постигнеме консензус за изборниот законник, со кој што на граѓаните, на буџетот, ќе му донадовме уште 4,2 милиони евра, па ќе можевме да разговараме за уште повеќе амандмани, меѓутоа вие тоа го игнориравте и го блокиравте. Не сте го слушнале ниту она кое што тогаш го најави, дека Македонија постигна силен напредок во рамките на реформската агенда и дека сега е меѓу водечките земји од Западен Балкан, зашто ова заслужува признание и Македонија ќе добие, ако испорача уште повеќе, а може да добие и дополнителни средства од оние кои што сега беа предвидени, цитирам од посетата на почитуваната Марта Кос, исто на соопштение на делегацијата на Европската комисија е истакнато дека досега Македонија има добиено 142 милиони евра од овој инструмент за реформи и раст. Ке беше многу поголем доколку го изгласавме и изборниот закон, кој што за жал вие го закочивте. На истата таа посета се отиде и во студентскиот дом Стив Наумов, кој што се реконструира со дел од пари од Европската унија и беше најавено дека со поддршка од Европската унија, Германската развојна банка и регионалниот центар за енергетска ефикасност се обезбедени 86 милиони евра за реконструкција на 9 студентски домови и 7 ресурсни центри за ученици со посебни потреби.